Иако има уште доста време додека стапат на сила, новите Евро 7 норми веќе започнаа да го земаат својот данок. Како што предупредуваа аналитичарите, прв на удар ќе бидат малите и поевтини модели, како што беше Kia Rio. Зборуваме во минато време, бидејќи корејската компанија одлучи да го повлече од европскиот пазар, проценувајќи дека заради прилагодувањето на нормите, неговата цена би пораснала за 3 до 5 илјади евра, што е премногу за купувачите. Него му е време за нова генерација, која очигледно нема да ја дочекаме. Продажбата не му беше кој знае толку голема, но сепак бројките со текот на годините стабилно се одржуваа. Од Kia засега не стигнуваат никакви информации со што би се потполнила празнината меѓу малиот Пиканто и трендовскиот Стоник. Голема веројатност е ништо да не е испланирано, бидејќи со престојната електрификација иднината на овој сегмент е сериозно доведена во прашање.